Со 110 гласа за од 116 присутни денеска пратениците одлучија да го распуштат собранието. Рената Десковска од СДСМ како иницијатор за распуштањето рече дека дошол моментот да стави крај на според неа злосторничкото здружување на ВМРО-ДПМН, крај на грабежот на буџетот и кршењето на човековите права. Дојде моментот да се стави крај на злосторничкото здружение на ВМРО-ДПМН. Дојде моментот да се стави крај на криминалот и корупцијата на владата на ВМРО-ДПМН и ДУИ. Дојде моментот да се стави крај на пљачката на буџетските пари, да се стави крај на самоволијето на власта и кршењето на човековите права. Дојде моментот да се одземе лиценцата за убивање што некој незаконски си ја присвоил. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН пак смета дека, како што изјави тој од собраниската говорница, со изборите конечно ќе се стави крај на политичката криза што ја предизвика опозицијата. Следните 50-тина дена, како никогаш досега, ќе бидат клучни за тоа дали Република Македонија ќе чекори по патека која што ќе значи стабилност или ќе дозволиме на разноразни удбашки структури повторно да ја вовлечат оваа држава во сомнителен колосек. Нашиот народ е трпелив, но и мудар. Нашиот народ гледа што се случува во Република Македонија, но нашиот народ гледа што се случува и во регионот, гледа што се случува и пошироко. Нашиот народ нема да дозволи сценариото кое што требаше да значи меѓуетнички конфликт помеѓу македонците и албанците, кое што требаше да значи внатреетнички конфликт помеѓу македонците, кое што требаше да значи рушење на институциите, кое што требаше да значи рушење на државата Република Македонија да го прифатат и да го аминуваат. Рафи Салити од ДУИ рече дека не е се така црно како што сака опозицијата да ги прикаже работите, но и дека сепак власта им е должна на граѓаните да расчисти со тоа кој прислушувал во Македонија, како и да ги расчисти случаите како што се Сопот и Монструм. На се проблем прекретарен качен. Сметам дека греши секој оној кој смета дека е проблем доколку седниците во собранието би се воделе на албански јазик. Ова е грешка на ВМРО-ДПМН, а не на председателот Трајко Велјановски, кој ги следи политиките на партијата што ја представува. Ова го кажувам бидејќи не само под председател албанец, туку на тоа столче ќе седне представник албанец. Тој ќе биде председател на собранието на сите граѓани на Македонија и достоинствено ќе ги води собраниските седници. Пратениците на денешната собраниска седница не ја прифатија иницијативата на пратеникот Павле Трајанов за донесување на измени во Законот за заштитени сведоци и Законот за специјалното јавно обвинителство, предложени токму од ово обвинителство. Поддршка не доби ниту предлогот на ДПА за распределба на гласачи од 6-та изборна единица. Почнувајќи од 2008 година, ова ќе бидат четврти поред вонредни парламентарни избори во Македонија.